единицата Алфа, единицата за јавен ред и мир и единицата за асистенција и спровод, сега се поставени во една единица, интервентна полиција, и таа ќе делува на територијата на градот Скопје. Очекуваме да безбедноста во овој поглед се зголеми, да имаме поголемо присуство на униформирани полициски службеници на територијата на градот Скопје, да бидат тука, да бидат блиски со граѓаните, да работат за спречување на секаков вид на можен криминал. И тоа, впрочем, низ анализите кои што го направивме претходно, покажува дека секаде каде што се формирани овие единици, имаме значително намалување на криминалитетот во тие градови. Сега е формирана за градот Скопје, заради тоа што претежно најголемата потреба е тука, тука се случуваат сите важни настани, тука е најголемото движење и токму заради тоа ја направивме овде, согласно со резултатите кои што ги дадат, меѓутоа и потребите на другите градови, ќе може да се размислува и за формирање во другите сектори за внатрешни работи.